Не измисливме ние ништо од општина Велес, туку добивме препораки од Министерството за образование и наука дека заради вкупната здравствена состојба и заради потенцијалната опасност идните, сегашните полуматуранти и матуранти при одење во, како да ги наречам, фотостудијата, каде што треба да се фотографираат, затоа што треба да се пресоблекуваат, да облекуваат иста униформа, кошула и сако и слично, дека не треба да се дозволи во овој период да се фотографираат за таблоа. Тоа не значи дека тие нема да имаат табло, туку треба да се стрпат, да се создадат соодветни услови кога ќе спласне епидемијата, негде можеби јули, август или септември, тогаш да се направи. Дури добивме препораки за некои општини каде што веќе се сликале за таблоа, да не ги изложуваат во јавност, затоа што на јавноста не можете да ја објасните дека фотографирањето е вршено порано, пред време, пред да се случи пандемијата, за да нема непотребни шпекулации во јавноста. Истото се однесува и за организирање на матурски прослави. Не се забранети, туку апелирам на трпение дека тоа може да се прави, но тогаш кога надлежните институции, пред се Комисијата за заразни болести, ќе даде согласност да се прават со соодветни протоколи како тоа може да се прави. Нашите насоки до училиштата беа дека не смее тоа да се прави. Ако се прави, тогаш ќе превземеме соодветни санкции против тие што не ги почитуваат мерките за заштита. На ова ќе се надоврзам, не сум, ама гледам на Фејсбук ги повикуваат некои студија, дојдете, сликајте се. Не разбирам. Тоа не е во ред и тоа може да го загрози здравјето на полуматурантите и на матурантите и затоа користам прилика да им кажам дека тоа не треба да го прават за нивно добро и за добро на нивните најмили, најблиски и за јавното здравје, дека не смеат тоа да го прават.